Добро вечер, во уште една изданија на емисијата која се реализира во рамките на изборната програма на К3 телевизија. Овој пат со нас е господин Трајче Стојанов, носител на изборна листа од втората изборна единица, инаку универзитетски професор и секако носител на изборната листа од Левица. Добро вечер, ви благодарам што се озвавте на поканата. Добро вечер, благодарам на поканата. Веднаш почнуваме со презентација на програмата на Левица. Рековте и на пресконференција која што беше емитувана на нашата информативна програма дека сте крајно леви ориентирани со левичарски политики. Почнуваме со економијата и она што вие го нудите како партија на електоратот. Па да, ние сме крајно левичарска или ако сакате чисто левичарска партија со оглед на тоа што таква партија на политичкиот простор нема моментално во Македонија. И како што реков и на пресконференцијата по повод отворањето на канцеларијата овде, дека тоа е самиот факт што таква партија се востанови, сме релативно млада партија, предено 10 месеци се формиравме. Самиот тој факт е историски чин со оглед на тоа што 25 години транзиција во Македонија создадува некакви услови да се соберат млади луѓе, калени из тие сурови транзицијски услови, од една страна, од друга страна, постари, искусни луѓе кои што биле првата жртва на транзицијата и на некој начин да се споиме и да понудиме не трета алтернатива или трета можност на трет пат на граѓаните, туку ние би рекле ние сме единствениот пат, затоа што мислиме дека е време да на некој начин почне да се промислува политичката стварност од една лева перспектива, а тоа е од перспектива на работникот, од перспектива на трудот, од перспектива на социјалната сигурност и така натаму, затоа што мислиме дека е дојдено времето да се размислува за такви политики. Во таа смисла, програмата изобилува со класично леви политички решенија. Многу е важно, значи, да се има на ум која се зборува за програмата и за проектите. Знаете, проект денеска е збор кој што има многу фреквентна употреба и е практично испразнет од своето значење. Многу е важно да се знае дека проектите се вкорените во некаков поширок контекст. Дека нашите проекти или идеи или визија за политиките во Македонија исходуваат од таа левичарска перспектива. Па во таа смисла, не знам, кога зборуваме за проекти во образованието, зборуваме за исходува од левичарската позиција за образованието како јавно добро. Кога зборуваме за економијата, зборуваме за прераспределба на богатството од богатите кон сиромашните. Кога зборуваме за политики од труд и социјала, зборуваме за вредноста на трудот како примарна и така натаму. Значи, сите тие проекти происходуваат, излегуваат од класично левичарски политики. Така што ние поправо сакаме да зборуваме за политиките кои што ќе се водат пред проектите кои што ќе се реализираат. Добро, тогаш каква е политиката во однос на економијата што предлагате? Да, па по однос на политиката на Левица за економијата, нашата економија е директно врзана со сферата на социјалата и со работничките права. Значи, мотото во економијата е прераспределба на средствата, правилна прераспределба на средствата. Според едни европски статистички показатели, Македонија е на прво место во Европа според така наречениот Gini индекс, а тоа е расслоеност помеѓу богатите и сиромашните. Значи, вие од вкупната сума на капитал во државата, најголем дел оди во насока кон богатите, а многу малку кон сиромашните. И таа расслоеност продолжува, особено последниот 10 години, да станува драматична, со тоа што богатите стануваат се побогати, а сиромашните стануваат се посиромашни. Факт е во Македонија дека во последните особено 10 години ние изгубивме средната класа, која што представува рбетот на едно општество, и ги униживме работничките и социјалните права до ниво да тие луѓе бидат практично слуги на капиталот. Воено, на пример, десничарските идеологии береме оние централно се залагаа, да кажеме, за силна средна, да кажеме, силна средна класа во секое општество и секоја економија е составена, речиси, 98% од мали и средни бизнеси.
Како планирате да ги поддржите тие, со оглед на дека сте левичарска? Именно, и предлагаме неколку, како да кажам, радикални мерки кои може би вака на прва звучат навистина чудно и радикално, но тоа се мерки кои што верувате, многумина ги шепотат на улица, а малкумина се дразнуваат јавно да ги кажат. Например, првата мерка е конфискација на сиот нелегално стекнат имот. Значи, тоа е многу лесно докажливо, потеклото на парите е многу лесно докажливо. И планираме донесување на закон со кој што ќе се конфискува сиот нелегално стекнат имот, а верувате, многу е таков, во последните 25 години. Понатаму предлагаме забрана за понатамошна приватизација на сите јавни добра. Знаете, ние во обидот да преминеме од социализам во капитализам, ние станавме поголеми католици од папата. Значи, ние станавме поголеми капиталисти од западниот капитализам, па се доведавме во ситуација да приватизираме нешта кои што се сметаат за јавно добро. Например, не знам дали знаете дека во Германија и во Франција телекомуникацијскиот бизнес е доминантно во државна собственост. А железниците во Франција се во државна собственост, пошти, училишта и така натаму. Например, Германија, например, многу малку има приватни училишта, приватни универзитети, там голем дел се државни, затоа што тие се нешта кои што се сметаат за јавно добро. И ние го забравивме тоа дека тие нешта се во принцип јавно добро и треба да бидат достапни на сите, дека тоа е јавно право. Понатаму, една клучна мерка која што мислиме дека ќе придонесе за намалување на оваа расслоеност и за потекнување на равномерна распределба на средствата е воведувањето на менувањето на сегашната парадигма на рамен данок. Знаете, рамниот данок погодува, е класично десничарска мерка и погодува најсиромашните и оди во прилог на богатите и на капиталот. Воведувањето на прогресивен данок од 0%, како што го замислуваме, до 30% за најбогатите, ќе овозможи нели да се редистрибуираат средствата подеднакво и да се намали притисокот кој што сега се има со рамните даноци врз помалите субјекти, помалите правни субјекти, помалите фирми, поединци и така натаму. И укинување на оно што се нарекува данок на имот сега, кој што и во принцип е нефункционален, и воведување на данок на богатство. Значи, ќе се согласите дека не е исто да живеете во шупа и да живеете во куќа со базен. Значи, базенот е луксус, базенот е данок, е демонстрација на луксус и на богатство, и вие мора да плакате данок на богатство. Така што тие се мерки кои што можеби за кога вака во етер за прв пат звучат радикално, но верувате, тоа се мерки кои што ако произлегувате од таа класа, ако се движите со тие луѓе, ако ги слушате нивните проблеми, како ќе се полни бюджетот со ваков 0% до 30%? Значи, ќе се полни од најбогатите кои што ќе плакаат 30% данок, кои што ги користеле привилегиите. Ама има богати што, например, самите си создале свој имот. Шо, се мачале? Никој не го спори создавање. Никој не ја спори ниту нивната мака, ниту нивниот имот. Ние само кажуваме дека ова општество мора, знаете, политичкото и заедницата воопшто е создадена за обесправените, маргинализираните, неспособните. Политичкото е сфера на солидарност. Знаете, на богатите, на богатиот и на мокниот, не му треба политичкото. Политичкото е направено за сиромашните. На богатиот, на мокниот, не му треба политичкото. Силниот може да ве натепа, богатиот може да ве купи. Заедницата треба баш на обесправените, маргинализираните, на угнетените, обесправените. Заедницата да се формира заради тоа, ние го заборавивме принципот на солидарност. Именно левица настана од тие движења, од Ленка и солидарност, кои што се бореа за социјална правда во изминатите 25 години. Тие млади момци и девојки созреа на улиците и борејки се со законски и институционални мерки, поднесувајќи закони, барања, преставки пред уставни судови и така натаму. Значи, овие членови на левица се искалени во тие борби. Нели делува тоа малку, например, од вакава левичарски зборување, сега ги маргинализирате едните на сметка на другите? Не. Значи, не се работи за маргинализирање, се работи значи, за тоа што... создавате една, да кажеме... Ако размислувате вака суштински, логиката е пресвртена. Работникот е тој кој што
заработува и за него, и за газдата. Значи, газдата не може без работникот. Не е обратна логиката. Значи, ако денеска не сошијат 100 чевли тие луѓе, тој вишок на вредност од 100 чевли нема да го заработи газдата. Газда сам не може да сошија 100 чевли. 100 работници ќе сошија 100 чевли. Работниците се именно тоа сакаме, како да кажам, затоа реков, битни се зборуваме за политики. Сакаме да пресвртиме парадигмата, да пресвртиме логиката и да почнеме да размислуваме во еден поинаков дискурс. Така. Рековте тука малку ќе супреме темата на презентација, рековте дека сте трета, да кажеме, опција која се бори во овој биполарен свет на политички амбиент, две големи македонски партии, две големи албански партии. Меѓутоа, сепак постојат во... Еве, и сега имаме 11 коалиции и политички партии кои учествуваат и се надпреваруваат токму на овие избори. Не сте единствени. Збориме тука имаме повеќе, не би ги рекла помали политички партии, него учесници во изборот. Имаме и од крајно десничарски, крајно левичарски, како што сте вие. Имаме централни, кои да, што чествуваат уште неколку од албанскиот политички блок. Да, но никој, јас ве уверувам дека никој не е толку силно идеолошки профилиран и никој нема јасни политики, особено левичарски политики, значи левица е јасно идеолошки профилиран. И затоа ви имате една ваква, да не кажам, смешна ситуација. Мене ми е помалку... Ви може да се каже дека на просторот како левичарска партија се ориентира со СДСМ? СДСМ, видете... Лево ориентирана? СДСМ нити по дефиниција. Значи, СДСМ е социјал-демократска партија. Значи, тоа е вака и по дефиниција. Јас тоа, Лево-централна. На шега знам да кажам, тоа е идеологија ни риба, ни жена. Значи, тоа е некаков центар со лева инклинација, класична социјал-демократија, која што се обидува да кокетира и со левицата, и со работниците, и со работничките права, и со овие концепти за социјална правда и така натаму. Од друга страна, исклучено да кажеме од воднос на рамниот данок, што секако е десничарска идеологија, тие имаат рамномерна распределба на данок. Па тие со тоа се обидуваат да кокетираат, и со настојат некако и кон лево и кон десно. Но немаат силна идеолошка профилираност и вака теоретски не може да имаат социјалдемократијата е килава идеологија, како да кажам, и таа се обидува да кокетира на двете страни и како што реков помалку ми е смешно што од една страна имате, не знам, ДПМН со нивните проекти кои што стануваат се подебели секоја година на секои избори, од друга страна и вие излегуваат со такви проекти. Тоа станува практично смешно кога го третирате само на ниво на проекти и на ниво на некакви замисли конкретни кои што се не исходуваат од никаква политика. И тој изгледа еден циркус во кој одат по градовите и лицитираат. Ние ќе дадеме волку, ние ќе направиме волку. Никој не зборува за политики, знаете, никој не зборува за тоа како структурно ќе се реформира ова општество, како структурно ќе се реформира здравството. Значи вие можете да кажете, ние ќе донесеме 100 мамографии во здравството, сега овие SDS, ние ќе донесеме 150. Добро, но која е здравствената политика? Што ќе правите вие со здравството? Каде, како ќе отретирате здравството? Едните може да кажат, ние ќе купиме, не знам, компјутер за секоја дете ученица, ние ќе овие да кажат, ние ќе купиме две. Но што ќе правите со образованието? Кај се движи образованието? Која е целта на образованието? Кои политики? Дали образованието ќе биде право? Дали ќе правите елитни институции? Дали универзитетите ќе ги правите достапни во секое село кој што ги правите? Или универзитетот ќе направите елитна научно-истражувачка институција која што може да се бори на пазарот, на светскиот пазар на науката? Така што ние целата ова какафонија изгледа на еден циркус во кој што се надпреваруваат и се надаваат како на лицитација, што е просто смешно и е на некој начин понижување на електоратот. Така го третирате, кога сме веќе кај здравството, што планирате како политика? От сега не поставам да, такви. Здравството, значи, мора да се вратиме на тоа. Здравството, како и образованието, да се сетиме на тоа дека тоа не е привилегија, туку дека тоа е право, и дека треба да биде достапно на сите граѓани во Република Македонија. И тоа, ако велиме достапно, мислиме да биде достапно како квалитетно здравство. Значи, вие денес, ако се обидете да добиете квалитетна здравствена услуга, да не се лажеме, вие треба да отидете во приватните клиники, кај што треба дебело да платите. Здравството мора да биде јавно добро. И сите вложување во здравството
треба да бидат во насока на тоа да добием подеднакво добра и квалитетна здравствена услуга во било која здравствена институција. Тоа подразбира дека сите секоја чест на, нели, на приватните институции, но државата мора да води грижа за јавното здравство. И сега се одредени, да кажеме, доста од регионот доаѓаат кај нас, например, да се лекуваат, бидејќи на вистина не е скапо, реално не е скапо здравството во јавното здравство, не зборам за приватните. Симболични цени се за партиципација, симболични цени се за набавка на лекови или купување на лекови. Се вложува, не велиме дека се идеално. Меѓутоа има некој одреден чекор напред. Доаѓаат, значи, има низа на мерки, Левица, предвидено во однос на таа смисла, во таа смисла за здравството. Не е скапо, како... зборам тоа како сега, како дел од вашето. Да, но не, може би не е, видите, знаете кој е, кој е симболични се, 50 денари преглед, оно на што може да го гледаме. Знаете што е најскапо? Неквалитетното е најскапо. Најскапо е неквалитетното. Значи, поентата е за таа цена која што имате, која што ја плакате сега, вие практично не ја добивате услугата која што треба да ја добиете по правилата на науката, на медицинската наука. И во таа смисла, мора да се, направат некои реформи во смисла на, како што предлагаме, укинување на сегашните модели на капитација и плаќање по учинок во една вистинска смисла. Денеска вие... По учинок тоа зборите да ги рангирате лекарите кој колку прегледал? Една... Тоа е слично со ВМРО да помене кое што промовира? Тоа е по учинок на квалитетот, не на квантитетот. А денешниот модел на приватните лекари, кој што е по капитација, таквиот модел всушност стимулира квантитет наместо квалитет. Значи, приватните се борат да стекнат повеќе пациенти, за сметка на тоа, нели, на тие повеќе пациенти, тие немаат време да посветат внимание и да посветат квалитетно време на преглед. Така што тие модели мора да се трансформираат. Постојниот модел пак, например, на мој термин, како концепт, мора да претрпи некаква ревизија. И затоа што во принцип гледаме дека има не само злоупотребување, него и имате ситуации кога имате итни случаеви кои што и покрај предвидената таква пракса да итните случаеви да бидат примени, често не се третирани заради обично се третирани собраќајќи такви некои се разбира кога е евидентно дека е живото загрозувачка ситуацијата, се разбира, значи болниот малигни заболувања, сега да не навлегуваме во такви ситни детали, мислам дека се третираат такви. Да, но кога е животно загрозувачка ситуацијата, кога тоа е евидентно. Оно што исто така е многу важно да се, кога сме на темата здравство, да се каже е дека мора да се стави ред во фармацевската индустрија, тоа е во веледрогериите. Значи, тоа мора да престане да биде третирано како бизнис за малкумина, во кој вие на месец дена, на 5 месеци, на пациентите со стандардни терапии, со хронични болести, ке им ја менувате терапијата само заради тоа што од тоа зависи од тендерот или зависи од добавувачот, или зависи, значи тоа мора да се унифицира и не е грев ако државата плати и инсистира да платја повисок инсулин, ако тоа е инсулинот кој што го примаат 80% од пациентите. Значи, не можете вашето здравје да го темелите на ниската цена на лекот, на добавувачот, на видот и типот на инсулин и така натаму. Тоа мора да престане да биде бизнис и да биде во функција на здравјето. А што се однесува до пред да почнеме со образование и социјални трансфери, она на која што се темели вашите политики, како се финансирате вие како политичка опција? Па тоа е уште еден доказ дека Левица е многу искрена, чесна и бака, жаргонски кажано, фајтерска партија. Значи, ние ниту сакавме, иако имавме понуди,
ниту сакавме да влеземе во коалиција со ниту една партија. Да, и тоа е едно прашањето, зошто не коалициравте со СДСМ, само имаше одредени ваши членови кои што преминаа нели во коалицијата што е предводена од СДСМ, нивната граѓанска опција, дел од вашите поранешни членови и едни од основачите на Солидарност и на Ленка се на листите. Значи, ние не сакавме затоа што, како што реков, мислиме дека и СДСМ и ВМРО-ДПМН се две страни на иста паричка и дека подеднакво и обете седат во скутовите на олигарците и дека немаат независност која ќе им возможи да проговорат за вакви радикални политики со кои што ќе се направат структурни промени во државата. И тоа е една од причините, иако искрено и јавно морам да кажам, имавме понуди да соработуваме, ние се решиме да одиме самостојно. Прво затоа што сакаме навистина онака фајтерски да се измериме, да видиме колку тежиме на политичкиот пазар. Од една страна, од друга страна, затоа што Левица не е партија за еден ден, Левица не е партија за овие избори. Левица е партија која треба да ја подига свеста и да ја еманципира оваа јавност за политиките што ги промовирам. И мислам дека тоа беше одличен потек, дека ова не профилираше како автентична партија која не сака да прави компромиси со никој. Меѓутоа, ваши членови отидоа во СДСМ. Но и членови на СДСМ дојдоа во Левица, така што сме пата-пата. По однос на финансиите, тоа е уште еден доказ, нели, дека не сакаме, да ми простите, да седиме во ничии скутови. Левица се финансира од донации. Од овде или од странство? Од исклучиво од Македонија, значи по закон странство не можете да добивате донации. Се финансира од донации, од членови, од членарини. Јас, како член на Левица, платјам месечна членарина. Имам утврдено минимална членарина за невработени, за разни категории. Сите се платјаме редовно членарината, добиваме донации, кои што според статус ни се за гарантирани, значи ние самите себе си се штитиме од олигарси, според статут не смееме да имаме поголема донација од 100.000 денари. Значи некој да сака да ни даде повеќе 100.000 денари, нема да ги земеме затоа што ни е противстатутарно, за да се заштитиме од тоа да бидеме купени со 101 или со 120.000 или со 120 милиони. Веруваме во овој концепт и сакаме да ја продадеме идејата, да ја продадеме приказната, како да кажам, на граѓаните да веруваат во Левица и нови избори. Веќе сме уверени дека ќе бидеме парламентарна партија, а се надеваме на наредните дека ќе бидеме и многу повеќе од парламентарна партија. Така, значи, соработувате со левичарските идеологии кои што се ева во соседството во Грција, таму е силно, Сириза, имате ли контакти со нив? Да, значи, тие контакти на некој начин продолжија уште од времето на Ленка и на Солидарност. Значи, тие организации беа близки со сродните им организации од регионот. Со Сириза имаме остварено соработка, имаме соработка со левичарски организации од Хрватска, партии од Србија и така натаму. Наши членови, конкретно носителката на изборна единица број 3 Марија Джонс, беше на една средба во Брисел, ако не се лажам, со неколку левичарски партии. Имаме плодна соработка и прочем, тоа е прашање што го повлековте на таа страна. Ние се надеваме и веруваме дека левата и левичарската идеологија ќе стане, како да кажеме, на доминантна во посебно во европски рамки, особено во овој момент, а и во светски рамки. Имено предно кога спомнав, нели, еден од теоретичарите на левицата во светот, познатиот Славој Жижек, вели, не верувам во левичарската идеја освен како интернационален проект. Значи, работниците, работничките права и така натаму можат да се извојуваат целосно само во една интернационална перспектива, на една соработка со сите левичарски организации, левичарски партии во Европа и во светот и да ја променат парадигмата. Веќе такви проблесоци, како да кажам, има. Например, погледнете што случи со изборите во Соединените Американски држави. Еден Берни Сандерс се појави, кој што беше класично онака левичарски ориентиран, антиестаблишментски и ви победи Трамп, кој што исто така е антиестаблишментски настроен и кој што го подрива целиот тој естаблишмент на капиталот, на Wall Street и така натаму. Значи, веќе има некакво светско будење кон овие антиестаблишментски, а со тоа и левичарски идеологии. А секако дека има некои одредени гласени, дека со оглед на фактот дека ваши членови беа дел од протестите, нели, против
аболицијата и против повеќе политики и одлуки на актуелното владеачкото мнозинство, дека се финансирани од Сурос, од странски донации, не мора од Сурос. Како што реков, значи прво според закон за оние, знам дека партиите не смеат не може да добиваат донација од странство. Значи Ленка и Солидарност веројатно преку некои проекти од странство добивале пари за проекти, тоа е несомнено, како и многумина други, како на пример и моментално Министерството за образование има еден проект кој што сака да го подигне на национално ниво, кој што е се вика за интегрирано мултиетничко образование, го знам затоа што јас работах на проектот, а кој што директно финансиран од Сорос и USAID, например, и кој што полека, како тако финансиран проект, влегува во официален проект на Министерството за образование. Така што да бидете, да барате проекти од донации како USAID, Сорос и така натаму, знаете, не е некаков авет тоа, не е некаков злотвор. Знаете, понекогаш треба да се прашате зошто USAID ни финансира градинки, училишта, реновирање на тоалети, а ние градиме споменици. Некош треба се запрашаме и тоа од една страна. Од друга страна, Левица има една принципијална... Пречи ли вам, како да кажеме левичарско, крајно левичар ориентиран, такви да кажеме пари од буржуи да доаѓат овде? Таму ќе да, да води дискусијата. Именно Левица и нас проти таквиот дискурс, целосно. И од тие причини да Левица... Доаѓат пари овде и да се градат еве во рети и тоа што USAID прави, ние го следиме тоа. Да, значи Левица, натаму ќе води дискусијата, но Левица подеднакво дистанцирана и од тоа, дистанцирана е подеднакво и од тој на, нели, квази NGO-изам, квази невладени организации, кои што и нашите членови, меѓу другото и Димитар Апасиев, имаше неколку колумни, неколку текстови кои што ги критикуваше тие невладени организации, тие средства кои што се директно врзани во голема мера со социјалдемократскиот сојуз, сега морам тоа да го кажам, и кои што на некој начин, независно настрана тоа какви се тие пари, не влегуваме. Проблемот е што кога вие се нафаќате да работите, да соработувате со Сорос, USAID и така натаму, тие ви ги диктираат проектите, тие ви ги диктираат политиките, тие ви диктираат насоката, знаете, и вие тука ја губите независноста. Значи Сорос или сродните организации финансирани ни финансираат одредени проекти на одредени теми. И сега, знаете, започните кога вие, не знам, земате проект за, не знам, родова некаква политика, а од друга страна имате стотици роми кои што немаат леп. И тоа не само што е мака смешно, но е перверзно на некој начин. Така што, видете, Левица во ова смисла е прилично комотна. Не добива пари од никого, се само финансира, се донира и ние сме прилично комотни да видиме подеднако критички настроени кон се оно што се нарекува естаблишмент, дали доаѓа од ВМРО, од ССМ, од НГО, од Сорос, од УСА и така натаму. И во тоа се состои нашата еманципаторска улога, да кажам, како партија. Продолжуваме со презентација на вашата програма, впрочем затоа ви поканивме тука. Одиме сега со образование. Рековте дека не се слагате со политиката која што е на актуелното владеачко мнозинство да се гради универзитет во секој град како што тоа е. Меѓутоа, нели сметате дека така е поблиску и поевтино за онаш затоа вие се залагате поевтино до она категорија на граѓани кои потекнуваат од работнички семејства, на студенти кои потекнуваат од посиромашни семејства, да не мора да патуваат до Скопје, да не трошат средства. Повторно и тука, како и за предходното. Многу е поблиску. За разлика од времето кога сме студирале, било поскапо. И партиципацијата воедно беше поскапа. Да. Сега поприлично се намалени цените. Видете. Во однос на студирањето. Зборам за високо образование. Два моменти има тука важни. Прво, повторно, тие проекти, на таа разлика инсистирам и цело време кога зборуваме за сите области, тие проекти не произлегуваат од никаква политика, од никаква идеологија. И во таа смисла, видете, сакам да го банализирам ова до крај. Вие можете да набројувате до безвес проекти. И програмата не од 500, може да направите 5000 страници. Например, да го банализирам, може да кажете, да насловите проект хигиена за секој студент и да ветите за секој шампон, сапун, крпа, банјарка. И тоа да го премирате како проект.
Значи, го банализирам намерно таму да разбереме дека мора да имате насока каде ви се движи образованието. Како го третирате образованието, што подразбирате под образование и да разбирате концепти за образование. А, например, кога зборувате за тоа дека образованието нели треба да биде достапно, намалени се партиципациите и така натаму. Повторно ќе ми кажам тезата. Најскапо е неквалитетното. Кога не добивате квалитет, вие плакате многу скапо. Затоа што наместо добивате право и услуга, вие се осакатувате. Значи, исто така, гарантирам дека не само што не произлегуваат нивните политики од некаква идеологија, од некаква политика, туку произлегуваат и од неразбирање и од незнаење. Имено, незнаење е да мислите дека отворањето на факултет во секој град, во секоја селце, во секоја нива представува достапност. Не, достапноста на образованието е педагошки поим првенствено, социолошки поим, кој што подразбира друго, не подразбира. Значи, ако банализираме до таа мера, можеме да кажеме, за да бидеме достапни, најдобро било да одиме по куките. Знаете, да извониме на врата и да кажеме, сакаме да одржаме предавање. Значи, достапноста не подразбира тоа. Исто како што, например, погрешно се разбира, разбират низа други концепти во образованието и под тие значи имаме неразбирање на поимите и под тоа неразбирање на поимите можете да влечете потези кои што изгледаат за јавноста вака бомбастично, популарно и така натаму, но во принцип не придонесуваат за подигање на квалитетот на образованието. Значи, образованието принципијално мора да го третирате како јавно добро, прво, второ, да биде достапно, тоа подразбира да може да биде отворено без дискриминација за секого, но тоа не подразбира, например, да не се влегува на универзитет или на факултет без да се исполнат критериуми. Зошто, например, нема приемен испит на факултет? Вие сте полагале приемен испит. Не дискриминираме со тоа што ќе кажеме дека ќе полагате приемен испит. Па да биде подостапно, така го разбирам, значи да биде подостапно, за да значи, може секој па потоа се чисти. Во секој случај самите се откажуваат тоа нешто помалку, тоа што сега да не банализираме. Тоа што некој сака да студира, тој ќе се нафати да студира со приемен испит. Знаете, смешно е, и са, некои сега имаат факултети, некои имаат сега као некаков приемен, проверка на способностите. Сега, например, музичките факултети... Говорете тие да имаат посебно... Имаат проверка на квалитетите, затоа што не можете да речете, сакам да студирам труба, а не сте виделе труба во животот. Е сега, за да свирите труба, ви треба приемен испит, а се запишете на медицински факултет и да отворите срце, не ви треба приемен испит. Таков еден нонсенс. И сега, намерно не се отвора тоа прашање. Мислам дека сега се балансира со државната матура, која што исто така е да проверка на знаењето. Државната матура е проверка на знаењето, но таа не упатува со ништо на тоа на кој профил сакате да се насочите. Државната матура е државна матура ако сакате и за медицина, и за музичка академија. Мислам дека има разлика, господине. Нема разлика, има разлика во бодувањето. Кога ги бодувате, имате има да. Не полагаат исто, некои полагаат биологија, некои сега банализираме, некои полагаат македонски, англиски, не знам. Значи државната матура се знае како се прави, на еден екстерен испит, еден интерен и така натаму бодовите кои ги запишувате на факултет, само различно ги бодувате, да речеме. Ако се запишува на физика, имал математика 5, тоа носи повеќе, има таа формула по која се пресметува. И па не ли е тоа во некој начин бодување? Да, но не е директно проверка на способностите и на мотивација, значи на студентот, тој што влегува на университет, не го дискриминирам и не му е помалку достапно со тоа што ќе кажам дека треба да се помачите. Нема таков модел никаде. Сами знаете, значи, стресови се и напори на луѓе да влезат на универзитети. Значи, убави универзитети, престижни университети и така натаму. Образованието мора да разбереме дека е, да се разбереме еднаш за секогаш. Образованието треба да биде достапно, но образованието е скапа играчка. Значи, ако го третирате, вака како што го третирате, тоа значи дека или имаме многу пари, или не знаеме што е образование. Веројатно пари немаме, но не знаеме што е образование. И тука уште при крај, колку сте задоволни од текот на кампањата, како сметате дека се одвива за сега, дали очекувате да остане вака релативно коректна е? На одредени моменти има одредени изливи, меѓутоа сето тоа е во изборна трка. Релативно коректна е, но од друга страна мислам дека на некој начин се
банализира и се сведува на прашање на теми кои што се прилично ирелевантни. Знаете, во овие денови следам во тие јавни дебати, главна тема е, не знам, федерализација, двојажичност и така натаму, кој што не мислам дека не треба да биде предмет на расправа и на разговор, но мислам дека е време да зборуваме за теми кои што не засегаат сите. Знаете, граѓаните на Скопје овие денови дишат ист заеднички нефедерализиран воздух кој што има PM10 честици. Ромите, албанците, македонците имаат реални социјални економски проблеми. И тоа се вистинските проблеми кои што треба да ги разговараме. За мене е беспредметно да разговарате во кампања за теми кои што мислам дека се некакви авети од минатото. И да ги отварате сега дури ја не сум имал прилика да... Македонија млада земја, колку и да се ние прикажуваме, Македонија млада земја во однос на демократските процеси е 25 години и некои моменти и сепак мислам дека прашањето за националниот идентитет е врвно прашање. Врвен приоритет по кој однос мора да се слагаат сите политички партии со исклучок на левица кои се залагаат не, велам дека, видите, не, секој има право така. Левица, не, и левицата у принцип, видите, левицата е настаната, ако погледнете на овие простори, левицата е настаната на движењето на националното освестување. Не може левицата не го изема моментот на националното освестување. Поднос на пример еве на такви национални прашања, ние сме се охрабруваме да одиме чекор понатаму од сите. На крајот и Сириза има национални прашања кога се однесува прашањето со името кое што е со нас проблемот. Да, но ние пак ќе кажам, ние не сме да смисла отворени до безсмисленост на токму од левичарска позиција, кога исходуваме од нашата левичарска позиција, ние го браниме ставот поднос на името на пример. Е дека не само што не сме да се смени буква, туку треба да се напуштат преговорите веднаш. Тоа е позицијата на левица. И тоа е консеквентно со левичарската идеологија, затоа што левичарската идеологија е врзана со националното освестување. Значи, партизанското движење и тие процеси кои се случуваат во Втората светска војна се случуваат на националното прашање. Националното прашање не е иземено од левичарската идеологија. И напротив, но националното прашање е сватено во една поширока смисла, како надетничко, ако сакате и наднационално. Значи, левица мисли дека треба да се изгради заедничка приказна, а таа заедничка приказна е економската еманципација и социјалната правда за секој албанец, ром, македонец, турчин и така натаму. Прашањето за идентитетот... Социјална правда пропагираат сите политички партии кои што моментално учествуваат на овие избори. Социјална правда, неделење по национална основа, спропагираат буквално сите партии. Не знам, да, но погледнете политичкиот кампус на албанците. Нешто што проследивме, ДУ и ДПА пропагираат социјална правда за сите. И па тогаш се радувам што преземаат дел од нашата идеологија, како да ви кажам. И драго ми е што отвараат теми кои што се вистина за отварање, затоа што, видете, рековте за млада држава, па ја се сетив на... Да, ние сме млада држава во практицирање демократија, но не сме млада држава во соживот и живот. И на некој начин тој NGO и тие, нели, Сорос... Да, и предходно живееле македонците и албанците овде. Ги спервертира нештата као да ние сега доправа. И не им требале на нашите предци некои невладени организации кои ќе им кажуваат дали да се одат на слави. И сега ние доправа треба да учиме како да живееме. Јас имав едно искуство новинарско, оваа прилика е една анекдота, баш за време на војната во 2001 година и мојата ТВ екипа во Скопје беше едно од првите што влезе во Рачино. Селото беше испустено, празно, избомбардирано, изрушено. Просто да ве фати еза од таа слика. Наидовме само на еден постар господин албанец, кој што зборуваше на убав, преубав македонски јазик, кој што седеше во подрумот, подпрен со столови да не му се сруши кровот над глава, имаше неколку запалени свеќи, лепи соли и така натаму. Ние влеговме сосема случајно во таа куќа, го видовме, го зарекавме него, го прашавме кај се другите цивилите се евакуирани. А зошто ти не си евакуиран? Помина цело време тука. Неговиот одговор беше кај да одам? Ова е мојата куќа, ова била куќа на мојот дедо. Кај да одам јас? Така што ние сите тие тензи на некој начин
Јас мислам дека се вештачки, дека се намерно предизвикувани и дека намерно се води сега повторно кампања на тие приказни, мислам, за ситни политички поени. Ја не сакам да зборувам на тие теми затоа што мислам дека јас сум подеднакво албанец, македонец, турчин, ром и подеднакво го доживувам другиот како брат. Така што бесмислено ми е да зборувам на тие теми затоа што јас верувате левица е баш надетничка партија. Во левица имате роми, албанци, турци, втори се на листа, трети носители, така на што имаме една интернационал како Марија Джонс, која е носител на тројка. Така што поприлично сме ослободени од тие стереотипи. Јас ви благодарам што бевте дел од оваа изборна емисија и мислам дека успеавте да презентирате дел од политичката програма и опција која ја нуди левица. Јас ви благодарам на поканата, наистина уживав во разговорот. Благодарам уште еднаш. Благодарам за вниманието, имајте пријатна вечер.